Амандманите за извештајот на Томас Вајц за Македонија во Европскиот парламент повторно запалија црвен аларм во Софија. Бугарската агенција БГНС објави подолга реакција во која оценува дека барањето Европскиот совет да каже каков е правниот статус на вториот протокол потпишан меѓу Бугарија и Македонија е обид Северна Македонија да почне преговори со Унијата без да го исполни условот од преговарачката рамка Бугарите да влезат во уставот. Со амандманот 108, Вајц предлага текстот на идната резолуција да биде напишан така што Европскиот парламент ја повикува правната служба на Советот итно да ги разјасни сите двосмислености во врска со правниот статус на вториот билатерален протокол кон договорот за добрососедство и пријателство меѓу двете земји во врска со процесот на пристапување. Протоколот експлицитно наведува дека следната меѓувладина конференција која ја завршува фазата на отварање преговори ќе се одржи дури откако Северна Македонија ќе ги вклучи Бугарите во својот устав. Па така, според БГНС, целта на овој текст е да се започнат преговори за пристапување на Северна Македонија без Скопје да ги исполни своите обврски. Агенцијата пишува дека Вајц повторно одговара на политиките на македонските власти. Загриженоста на Вајц за спроведувањето на пресудите на Европскиот комитет за човекови права е пофална, но ваквите формулации немаат место во документи чија единствена функција е да се утврди подготвеноста на Скопје да биде дел од демократските европски држави. Агенцијата завршува со тоа што ги повикува бугарските европратеници да не станат соучесници во напорите на Скопје да не ги исполни своите меѓународни обврски и да ги префрли последиците од сопствената неспособност врз Софија.